чуеш што се прават големи експерти по право. Нажално, јуниф има и возрастни професори, кои велат дека е непотребно давање втор пат или трет пат мандата, ако првиот не успее да направи, или веднаш да одиме избори, а ако тоа го издржиме консеквентно, тоа значи дека, а не имаме 61 глас за само распуштање, тоа значи дека Оливер Спасовски ќе биде кетнички премиер четкови.